Коридорот 8 влегува во европскиот коридор за Западен Балкан, Источен Медитеран, како дел од мрежата на главните трансевропски коридори. Одлуката на Европската комисија овој предлог да го стави на дневен ред пред Европскиот парламент и Советот на министри е резултат на иницијативите на земјите од Западен Балкан, вклучувајќи ги Македонија, Бугарија, Албанија и Италија.